Власта не признава дека новиот корона бран го стави пред колапс здравствениот систем, дека има турканици за преглед и преполни болнички соби. Бројот на заболени рапидно расте, а со тоа се зголемува и притисокот врз болничките капацитети, но и врз докторите кои се преморени од едногодишната битка со корона пандемијата. Пациентите со часови чекаат да добијат лекарска помош. Иако пред само еден месец си се вратија на матичната функција, клиниките за кожно и гастро повторно ги отворија вратите за ковид позитивни пациенти. Метеж има и пред клиниката за неврологија, која со месеци работи како ковид центар. Граѓани во очај спас бараат преку социјалните мрежи. Секојдневно се среќаваат сведоштва на пациенти кои, иако биле во тешка здравствена состојба поради коронавирусот, не добиле болнички кревет и по прегледот, за кој понекогаш се чекало и со часови, биле вратени на домашно лекување. Но надлежните не гледаат проблем. Министерот тврди, слободни легла има. Има слободен број на кревети во буквално секоја јавноздравствена установа. Да, сега најпрво ширум државата, секаде и во модуларните болници и во болниците каде што во интерните или инфективни одделенија се лекуваат и до сега пациенти. Овде во Скопје во функција се вратија интерните клиники. Еден дел веќе вчера, комплетно за време на викендот. Британската мутација која побрзо се шири меѓу населението ја зголеми потребата од ПЦР тестирања. Пунктовите се преоптоварени, термини нема, а оние што не можат да си дозволат да плаќаат илјадници денари за приватно, се принудени да патуваат во други градови за да направат тест за корона. Но термини нема во петок и она кое што може вчера да закажам, нели, на пациентка која што бараше, закажав за Свети Николе, бидејќи таму најдов слободен термин. И посочив на пациентката да, нели, нема друга алтернатива, реакцијата беше зошто да одам, зошто во друг град, па тоа е трошок, па не возам, па такси ќе треба да барам, нели. Наше беше да ја обезбедиме еве термин да фатиме. Бројот на хоспитализирани се зголеми двојно за две недели. Над 920 пациенти се лекуваат во болниците широм земјава. Покрај болничките одделенија во функција се ставени и модуларните болници во поголемите градови. Во главниот ковид центар во Скопје, инфективната клиника, се лекуваат 130 пациенти. Таму уште неколку легла се слободни во монтажната болница. Место нема ниту во градската општа болница 8 септември. Хоспитализирани се 80 пациенти, сите на кислородна поддршка.